Ова се приручници за деца наменети од 2 до 4 годишна возраст и другиот приручник е за деца од 4 до 6 годишна возраст. Внатре се поместени активности кои што се практично реализирани од сите автори кои што се практичари, воспитувачи во нашата установа детска градинка Стибо, меѓутоа без наука не е можно да се потврдат нашите достигнувања, нити пак ние можеме да одиме напред и заради тоа во авторскиот тим се вклучени и професори од Факултетот за образовни науки во Штип, кои што сесрдно и безрезервно не поддржуваат и секогаш имаме одлична соработка. Во прирачниците се поместени голем број на активности кои што ги задоволуваат достигнувањата на стандардите кај децата и од сите развојни домени, така што секој кој што ќе има можност да го разгледа и да го користи, да ги користи овие прирачници, ќе може да види, да ја црпи идеи, начин како да ги реализира сите активности, заради тоа што внатре е дадена описна активноста, потребни материјали и за гарантиране успехот за постигнување на резултати, во стекнување на математичките поими во однос на релации, на бројни количини, на ориентација во простор и така натаму. Особено ми е драго што денес е 8 ноември, денот на градот, на Факултетот за образовни науки ќе го одбележи со уште два настана. Веќе колегите кажаа дека едниот е промоција на прирачници за деца од 2 до 4, од 4 до 6 години. Меѓутоа имаме уште еден настан, посебно ми е драго за тој настан. Ќе склучиме договор со сојузот на просветни работници на Република Македонија. Овде до мене е директорката. Значи, Факултетот за образовни науки покажа уште еднаш дека е жив, дека работи во вакви услови на пандемија и сите оние договори кои што досега ги имаме склучено не се останати на хартија, ги продолжуваме да ги да соработуваме, да работиме, да твориме. Што се однесува до прирачниците исто што ќе бидат промовирани денес, задоволството е моја што внатре имаме наши студенти, сега веќе автори на овој прирачник наменет за детските градинки и нисцрпно ги црпа значи знаењата од професорите, затоа ќе им се како нели столбови овде заедно со нив го изработи овој прирачник што ќе биде од особена голема важност посебно на родителите покрај на воспитувачите. Пристапот во развојот на децата е целосен, комплексен. Што значи тоа? Дека не може да се развива детето само во еден домен. Во конкретниот случај е земена математиката како поле кое што ги поврзува останатите домени во развојот. И оно што е карактеристично за овој прирачник е што е, како што кажа и педагогот Елизавета Симоновска, значи заеднички пристап на теоријата и практиката. Играта, разговорот, зборот, всушност не значи дека само се оперира со математички поими, туку во исто време значи богатење на вокабуларот, активност на децата, а во исто време значи и пренесување на искуството на играта, ајде така да кажеме, на играта од установата надвор од неа, во кругот на семејството, во кругот на соседството, по широкото семејство, во домот. И тоа е суштината на овие прирачници. Да биде водич за идните воспитувачи, односно за нашите студенти кои би се бавеле со оваа професија во сите воспитно-образовни установи, а во исто време и помош за младите, надежни, амбициозни, како што се и членовите на овој авторски тим, затоа што не случајно е авторски тим, бидејќи искуството, теоријата и практиката се ставени на едно место, публикувано, сам поместено во две публикации, што му дава уште една тежина на самиот, на самиот ракопис. И едниот и другиот, бидејќи насловот е земен како математика, повторно ќе кажам, бидејќи се формира уште од најрана возраст. Го поздравуваме овој настан како еден многу амбициозен, практичен и настан кој на вистина ќе има голема инволвираност во практиката и ќе овозможи не само трансфер на знаење од научната фела, туку и од практичарите кои своите знаења ги акумулираа низ години и сега всушност ги обликуваа во два прирачници за деца од предучелишна возраст,
што навистина еден модел на однесување кој се пренесе и во семејните домови, не само во градинките и други предучилишни установи. Со тоа се отвараат вратите за целосен или холистички пристап на децата, не само во доме на когнитивните способности, како што и всушност и самиот наслов зборува, математика низ игра и комуникација, зборување и комуникација, така да тука се офатени сите аспекти. Значи имаме целосен развој на детската личност, пред се, иако примерно се когнитивните способности, односно создавање на математички поими, воведување во математиката, каде што децата започнуваат први напред во однос на себе и на себе да ја препознаваат и потоа да ја применуваат во играта како основна форма на работа со деца. Само кратко. Навистина, доста актуелна тема и потребна на ова општество. Талентираните или надарените ученици малку остануваат во позадина, така да ние практичарите, бидејќи јас сум практичар, се трудиме во секој домен на својата работа да ги вградиме тие наши активности, да истакнеме таа проблематика, да ги препознаеме навреме, уште од предучилишна возраст, особено оние што се креативците, што ги велиме, а најкреативни се во домен на музиката, во ликовното творење на таа возраст, мада подоцна дојде и во говорните способности, преку флуентност на мисли, на изразувања и во сите домени на личноста, но би требала тука научната фела малку да ни даде потик, да не охрабри и заеднички, како ова денешен пример што е, промоцијата на прирачниците, да направиме уште еден спој помеѓу практиката и теоријата, а со тоа навистина би направили поголем чекор за препознавање, навремено препознавање и натаму подавање потик и развивање на способностите на нашите, да кажам, деца кои имаат во било кои домени творечки способности да се развиваат и да останат во нашето општество, во нашата татковина, а не да ја бара среќата во мене.